Започнува новиот милениум. Пречекот на новата 2000-та година е како пречек на една голема нова година. Пречек на новото илјадалетие. Затоа во целиот свет, па и во Македонија, се чувствува поголема еуфорија. Очекувањата од новото што треба да дојде се поголеми. Очекувањето на новото секогаш е проследено со верување за складност, рамнотежа и нова, сѐ уште неистрошена животна свежина. Пред нас е складот и хармонијата. Барем во тоа сакаме да веруваме. Болната точка во развојот на младата македонска држава е периодот на транзицијата. Започна со самото осамостојување и сите верувавме дека тој процес мора или треба еднаш да заврши. Сите верувавме дека знаевме многу за социјализмот. Се обидувавме да ги сватиме и разбереме механизмите на капитализмот. Но никој не успеа прецизно да го објасни и протолкува преминот од социјализам во капитализам. Владата на Македонија се обидува со низа економски мерки да ги стабилизира и ублажи последиците од долгиот и тежок транзициски период. Коалицијата која владееше во државата 2000-та година, значи, дојде на, ја извои победата на изборите 98-ма на бранот на економски очекувања, односно добивме ВМРО-ДПМНЕ која беше на извесен начин, да речам, култивирана или цивилизирана, со присуството на Демократска алтернатива, која требаше да биде оној фактор кој ја ублажува инаку националистичката, да речам, реторика и пристап на тогашното ВМРО. 2000-та година беше година на успеси. Година на многу реформи, реформи кои што се започнаа, се завршија и дадоа одлични резултати и покрај тоа што имаше многу стравување дали ќе се завршат. Прецизниот Бишваџит Банерџи од Меѓународниот монетарен фонд веќе шести ден врши проверка до каде сме со реформите. Главните менаџерски тимови со рапорт за стореното во ресорот и со заложба за реализација на економската политика во 2000-та. Воведувањето на фискализацијата и на данокот на додадена вредност, неколкуте склучени аранжмани со Меѓународниот монетарен фонд и ревизија на започнатата приватизација се сериозни чекори на македонската влада во подобрувањето и стабилизирањето на економската слика за младата македонска држава. Се започна најпрвин со воведувањето на данокот на додатна вредност, или популарно ДДВ. Воведувањето на данокот на додатна вредност во секоја држава претставува еден потрес. Годината кога се воведува еден таков данок е доста тешка и критична за една буџетска политика. Меѓутоа нема бегање од тоа. Но нема бегање, кога тогаш мора тоа да се преживее. Мораме да поминеме преку тоа. Што и да биде, колку и да ни биде тешко, колку и да има проблеми, колку и да ни треба труд и по било која цена ние мораме да го воведеме данокот на додатна вредност, кој што е пракса во сите западни и не само во западните земји, и кој што на долг рок на Македонија ќе донесе многу, многу добри можности, многу добри резултати во прибирањето на данокот. Ги држев дизгините. Знаев што правам, знаев каде одам. Точно ги имав пресметано сите ризици и можните одговори на тие ризици. Се сеќавам, некаде во март 2000 година, значително порасна притисокот на јавноста, вклучувајќи ги медиумите, независни експерти, опозиција и така натаму. Тој почна да се пресликува и на министрите во владата. На една од седниците, министрите ме прашаа што правиме, дали си свесен каде одиме, веќе не можеме да најдеме економски експерт што се појавува во јавноста кој што не збори против ова. Дека ќе пропаднеме, дека ќе се случи хаос, дека ќе има големи проблеми. Јас категорично тврдев дека сѐ ќе биде во ред и дека не треба да има стравување. На крајот се сеќавам, во последните неколку дена пред воведувањето ми се јави тогашниот премиер Георгиевски и ми рече: „Дали си сигурен во ова што го правиш, дали си длабоко во себе сигурен?“ Да, кажав дека сум длабоко во себе сигурен и дека знам дека ќе биде добро. „Дали си свесен на последиците доколку тргне на лошо и што може понатаму да биде?“ Реков: „Да, свесен сум и подготвен сум да ја преземам одговорноста доколку дојде до некаков лош развој на настаните.“ Имаме остварување од 11 милијарди 350 милиони денари, што отприлика значи околу 22-23% повеќе од планираното. И можам да заклучам дека данокот на додатна вредност во најголем дел успеа да ја собери целата даночна евазија. Приходите во буџетот почнаа драстично да растат, без при тоа да имаме некое зголемување на даноци или така нешто слично. Со други зборови, многумина што дотогаш не плаќаа, создаваа сива економија. Многумина кои што дотогаш на некој начин наоѓале начини да не го плаќаат данокот на сметка на оние кои што го плаќале данокот, правејќи ги тие што го плаќаат данокот понеспособни, побудали и така натаму, едноставно беа приклештени да мора да влезат во системот и да се намали нелојалната конкуренција во државата. Стана јасно дека државата е заеднички дом на сите, иако дома плаќаш струја, вода, комунали, ме разбирате, и телефон, државата ако ја сватиш како твојот дом, во неа ќе плаќаш данок, за да има струја, вода, образование, здравство, улици и патишта. Фискалните сметки се дел од сите спортски успеси. Затоа, побарај фискална сметка, за да добиеш поквалитетен живот. Министерство за финансии, за заедничко добро. 2000 година нашата екипа се подготвуваше да учествува на Олимписките игри во Сиднеј. Меѓу екипата беше и нашиот носител на медаљите од претходните светски и европски првенства, Могамет Ибрахимов. Тој настапи извонредно подготвен и едноставно знаете дека освои првата медаља бронзена за Македонија. Дојде иранец, кој беше светски првак, да се бориме. И тоа претходно, на 3 месеца пред Олимпијадата, отидовме у Египет на еден турнир у Александрија. Иранецот го победи нашиот, значи изгуби, ами и тоа изгуби тактички. Тој го познавав ја многу длабоко, дека фаќа за една нога, нашиот имаше специјалност. И сите очекуваа, ја викав, бев убеден 100% дека ќе земеме медаља. И публика, и наши, и спортисти, све, и ма како ќе земеме? Гледајте, полека, негова минута е последната минута. И иранецот го тера, влегува у нога и овај го фаќа исто така. Со голем една амплитуда и на сред струнјача го тресна и зема медаља. Тоа беше еуфорично, убаво за целиот македонски народ, со многу јавување, со многу телопи дека Македонија веќе медаљист и меѓу светот борачки, меѓу светот спортски, меѓу олимписките, да еден млад олимписки комитет освои медаља, што беше голема гордост за сите нас. Паралелно со воведувањето на данокот на додатна вредност и со мноштвото состаноци што ги имав секој ден за таа работа, паралелно работев на состаноци за спроведување на денационализацијата. Ни беше зацртано денационализацијата како закон да се донесе во месец март 2000 година, а неговото спроведување да започне 6 месеци подоцна, односно во септември 2000 година. Тоа го објавивме на јавноста и не бевме подготвени да отстапиме од тоа. Бевме цврсто решени тоа да го задржиме и да се исполни така како што сме го ветили на јавноста, иако пред изборите тоа го немавме ветено, но го ветивме тогаш, кога јас дојдов во Министерството за финансии како министер. Помогнаа многу луѓе, направивме одличен тим, го поканивме професорот Стефан Георгиевски, кој што вреди да биде спомнат во една ваква прилика за неговиот труд и ангажман во подготовката на измените и дополните на законот за денационализација. Професорот Гале Галев исто така се вклучи. Се вклучи огромен тим од Министерството за финансии. Јас лично, исто како за ДДВ-то, се фокусирав на оваа реформа. Потрошев по неколку часови дневно за подготовка на оваа реформа и конечно кон крајот на март се донесе во парламентот овој закон. И тогаш имаше противници, имаше критичари и така натаму, но законот се донесе, ветивме дека ќе почне неговото имплементирање од септември 2000 година и точно на 1 септември 2000 година ги поделивме првите решенија за денационализација и на една голема група граѓани кои што беа во првиот бран на денационализација им доделивме решенија за враќање на нивниот одземен имот или имотот одземен на нивните предци за време на социјализмот, претежно во годините после Втората светска војна. Они иду, али српска војска и полиција долази. Кад-тад! А Шиптар неће да постои! Ќе остане ли Македонија вистинска и единствена оаза на мирот и покрај случувањата во соседно Косово? Ова прашање го постави актуелната политика, но неговата тежина, важност и суштина длабоко продре во свеста на обичниот македонски граѓанин. Се изнагледавме од ужасите на војната на просторите на поранешна Југославија и некако скришно се надевавме и верувавме дека во нас постои свест и сила да одолееме и да го зачуваме мирот. А на Балканот, е, тоа е веќе друга приказна. Косовската војна во регионот измести многу работи. Политички, безбедносно, измести многу работи. Практично се направи реконфигурирање на Балканот, кое уште трае. Некои прашања не се затворени, некои се до половина решени, некои народи во регионот се многу незадоволни, некои се задоволни, некои се рамнодушни кон тоа што се случуваше, меѓутоа, по мое убедување, после независноста на бившите југословенски републики 91-та година, ова е најголемото геополитичко тектонско пореметување во регионот. Балканот уште, тој период уште не беше безбеден. Косово беше една точка нестабилна, која што беше како темпирана бомба, која што може да експлодира и тука да и околните држави, вклучувајќи и нас, да не вовлече, бидејќи поголемиот дел и од Албанциве се интимно врзани со Косово и повеќе за Косово се секираа, отколку за некои наши работи. Македонските Албанци почувствуваа дека во тој момент, со Косовската војна или војната за Косово 99-та, се води битка практично за сеалбанската кауза во регионот. Значи, тие, имаше многу луѓе кои од тука отидоа на Косово, македонски Албанци, да се борат за таа кауза на Косово. Имаше за сето време, ја би рекол, сосема логична логистичка поддршка на луѓето од тука кон нив. Многу борци на УЧК на Косово доаѓаа, ако беа повредени, ако беа ранети, ако им требаше било какво прегрупирање, доаѓаа на македонска територија во тие гранични зони, па се враќаа назад. Крајно невнимателно беше од политичките структури тоа да го потценат, а тоа се гледаше од авион, дека после Кумановскиот договор УЧК структурите се слободни и тие можат да притиснат за промена на или подобра позиција или, условно кажеме, помош на позициите на македонските Албанци во Македонија. Иако Косово веќе беше ослободено, сѐ уште постоеше тензија и веројатност за проширување на конфликтот кон Македонија. I believe the future of the region is good. 2000-та година посебно беше бурна и за соседството, посебно во Србија. Во Србија од војните имаше многу ратни профитери, имаше многу криминалци, многу војници останаа без работа и тие нема друга работа освен да се занимаваат со криминал. И имаше многу големи мафијаши, Аркан, Ашанин и плејада криминалци кои што, за жал, почнаа да им стануваат херои на београдската младина. Но со држава нема играње. Кога-тога, кога заврши нивната улога, државата ги среди. На 15 јануари, во лобито на елитниот белградски хотел Интерконтинентал, беше убиен Жељко Ражњатовиќ Аркан, еден од најозлогласените криминалци и воени злосторници на Балканот. Значи, инциденти се можни од овој тип. Меѓутоа, вие не можете да имате мафија која е посилна од државата никогаш повеќе на Балканот. Следеше падот на Милошевиќ. Крајот на режимот на Милошевиќ, освен пресудното значење за идниот развој на Србија и Црна Гора, претставува исклучителен настан и за целиот регион. За прв пат, по распадот на Југославија, во сите држави во регионот, на власт се етаблираа демократски влади, кои се посветени на регионалната соработка и интеграција во европските и евроатлантските структури. Во последен момент, всушност, Србија или српскиот народ доби шанса да биде спасен. На некој начин може да се третира ова дека исчезнува лошиот дух од Балканот, околу кого беа сврзани четири балкански војни и симнат е еден, би рекол, повеќе имагинарен ѕид кој успеа еден човек во рок од 10 години да го препречи во менталната сфера на граѓаните на Србија. После падот, паѓањето на Милошевиќ и уште неизбрана новата влада на Џинџиќ, која дури у декември беше избрана, се случи настани во Јужна Србија, прво политички настапи, а потоа и директни оружени истапи, конфликти, дојде до формирање на така нареченото ОВПМБ. Балканскиот воен оган беше изгаснат, но жарот сѐ уште тлееше и топлината на широко се чувствуваше. Македонската политика презема низа активности за да се донесе цврст мир и меѓусебно разбирање помеѓу народите и државите на Балканот. Во таа насока беше организиран вонреден самит на процесот на соработка во Југоисточна Европа, кој се одржа во Скопје. На наша иницијатива и покана, претседателите и премиерите на земјите членки на процесот за соработка на земјите на Југоисточна Европа се одзваа и изразија спремност да расправат за безбедноста и стабилноста во регионот и така да разговараме околу просперитетот, околу заедничката иднина на регионот, да се координираат, можно се координираат дел од активностите на она што значи наше побрзо интегрирање во Европа и евроатлантските интеграции и на некој начин усогласување на напорите кои одат во правец на што побрза имплементација на Пактот за стабилност. Македонија, нели, очекува еден постабилен Балкан и една поголема соработка на балканските држави И нормално на некој начин тоа е индиректна потврда на улогата на Македонија која има во оваа деценија во Балканот. Нормално тоа малку символично се совпаѓа со тоа што ние оваа година сме претседавачи на процесот за Југоисточна Европа, што ни ја дополнува таа слика, меѓутоа верувам дека тоа ќе биде една добра конференција и ќе се вклопи во оној нов дух кој ние го бараме за Балканот. Самитот, кој се одржа непосредно по падот на Милошевиќ, на одреден начин ги верификуваше позитивните промени во регионот, преку присуството на новоизбраниот претседател на Сојузна Република Југославија, Воислав Коштуница. На билатералната средба меѓу претседателите Трајковски и Коштуница, одржана на маргините на Скопскиот самит, беше договорено интензивирање на преговорите и скорешно затворање на најгорливото отворено прашање во односите меѓу двете земји, демаркација на меѓусебната граница. Таа граница си постоеше и пред тоа, и потоа, и сега, и понатаму се потпишува и други договори. Таа, со распадот на поранешна Југославија беше тоа спаѓање, речено дека административните граници на државите што ја сочинуваа поранешна Југославија се државни граници на државите кои произлегува од таа тогашна држава. Од првиот ден, откако влегов во Министерството за финансии, почнав да работам на тој случај како да им се вратат парите на граѓаните кои што имаа стари заробени дивизи. При тоа морам да кажам дека ние немавме како семејство стари заробени дивизи, значи не беше некој личен мотив, туку беше една грижа која што не оптоваруваше сите нас и беше еден баласт останат од декадата по земањето независност на Република Македонија. Би рекол, многу граѓани веќе беа почнаа да подзабораваат, да се откажуваат, да сметаат дека тоа е веќе загубена работа и дека треба да ги заборават тие пари. Многумина сѐ уште се надеваа. Како и да е, во период од 3 месеци подготвивме закон со кој што издадовме обврзница и предвидовме дека овие пари треба да се вратат во 10 години, два пати годишно, рата од два пати годишно, значи 20 шестмесечни рати во период од 10 години, со одредена камата, и дека тоа ќе се направи од средствата во буџетот на Република Македонија. Законот беше дебатиран во Собранието, беше прифатен, претходно имавме комуникација и со некои здруженија кои што беа составени од штедачи на ваквите девизни влогови, кои што ги немаше никаде 10 години, тога се појавија кога видоа дека нешто се случува. И за среќа работите добро се завршија, законот се усвои и со гордост можам да кажам дека 2011 година е година кога се исплаќа последната рата. Тоа беше годината кога ги завршивме преговорите за стабилизација и асоцијација. Ќе треба извонредно големи промени да се случат на реформски план, на градењето на нашиот систем, на апроксимацијата на двете законодавства, на еден енормен законодавен опус што е изграден во рамките на Европската Унија, толку години веќе таа постои, и на приближување на двете законодавства низ нашите активности дома. Екипата предводена од вицепремиерот тогашен Васил Тупурковски, на кого јас како републички советник, тоа беше политичка функција во тоа време, му бев заменик, за рекордно кратко време успеа да ги заврши преговорите. Тоа всушност не беа преговори, тоа беше практично разговор за тоа кое поглавје, од кој до кој простор што го препушташе Унијата за акомодација на сопственото законодавство и на позицијата на државата, да се искористи. За неполни 8 месеци откако се отпочнати преговорите во април оваа година за спогодбата за асоцијација и стабилизација, очекуваме на Загребскиот самит да бидат парафирани, а потоа после сите технички процедури да биде и потпишана спогодбата. Ѕвездата на Загребскиот самит беше Република Македонија, која на маргините на самитот официјално ги финализираше преговорите за склучување на Спогодбата за стабилизација и асоцијација, како прва држава од Западен Балкан која потпиша таков тип на асоцијативен договор со Унијата и го парафираше текстот на Спогодбата. Доста лесно од наша страна ја завршивме работата, бидејќи тогашната влада на ВМРО-ДПМНЕ, Демократската алтернатива и ДПА беше однапред договорена меѓу себе, постоеше цврст консенсус меѓу учесничките во таа коалиција, прашањето да се симне од дневен ред што е побргу и да се надомести изгубеното време. Основно е, останува и ќе биде навистина едно сериозно прашање за нашата сопствена организираност, политичка волја и политичка дисциплина, дури не само на владеечката структура, туку и на вкупната политичка структура, оваа година да спроведеме интензивен реформски процес. Без тоа ние немаме шанса да ги разрешиме прашањата на нашето приближување кон Европа. На крајот на таа година, Европската банка за обнова и развој објави список на најголеми реформатори за 2000 година како држави. Ќе потсетам, Македонија беше прва во Европа. Значи, прва во Европа за 2000 година според спроведените реформи. Тоа за нас беше валоризација на вложениот труд и на направените реформи. Во тоа време, како и сега, имавме една политичка групација која во секој потег на владеачката гарнитура, особено ако не беше од нивните редови, му наоѓаше забелешка. Било со пасивно однесување, било со шетање наоколу по државата да докаже дека додека ние преговараме, по планините ни се спремаат терористички групации кои треба да го уриваат поредокот. Кај си ти, шо беа по нивите? И по нивите шо мушка? Застани малце тука, застани. Врати се назад. Чисто, не, не, тука, тука. Според климатските фактори и според поднебието, во Македонија теоретски секоја пролет може да биде релативно топла, но таа 2000-та година се повеќе се зборуваше за жешка политичка пролет во нашата држава. Летото таа година настана расцеп во ВМРО-ДПМНЕ и колку што најбројната партија во власта, со по пратеници, и колку што знам, осум пратеника од ВМРО-ДПМНЕ истапија. Сите тие беа приврзаници на Борис Стоименов, кој до крајот на 99-та година беше потпретседател во владата, а со реконструкцијата што ја изврши, мислам, на 20 декември 99-та година, тогашниот премиер Љупчо Георгиевски отпадна Борис Стоименов, кој беше, мислам, потпретседател и министер за финансии. И бидејќи како последица на тоа дојде до вриеж во ВМРО-ДПМНЕ и летото, во времето на годишните одмори, тие осум пратеници истапија, а почна да се јавува колебање и внатре во нивниот коалиционен партнер, Демократската алтернатива на Тупурковски. Коалицијата ќе биде само со Демократската алтернатива во овој момент, како што се разговара. А дали нешто ќе излезе со некоја трета партија или четврта, тоа ќе го видиме во понатамошниот тек на настаните. Локални избори, 2000-та година. Власта добива најмногу градоначалници, но опозицијата ги освојува скоро сите поголеми општини. Владината коалиција почнува да ги покажува првите посериозни слабости и меѓусебни несогласувања. Самиот Тупурковски негде есента јавно истапи дека не ја одобрува програмата на владата и дека сам ќе предложи алтернативна програма и ќе ја понуди на владата. Околу тоа настапија доста големи заплети. Топурковски инсистира на 11 до 12 министерства. Ќе се договорите? Ќе се договорите ли? Па, ќе видиме сега. Ќе видиме, денеска ќе разговараме. Тајванската авантура на Васил Топурковски доживеа сериозен неуспех. Претседателот Борис Трајковски не ги прима акредитивите на тајванскиот амбасадор. Не знам зошто таков притисок се врши врз мене од тајванска страна. Нели, тие имаат сега вршител на должност тука и тоа е дипломатската пракса познава. Што му смета да тој си ги извршува функции така како што се? Кон крајот на 2000-та година, значи, еден од серијалот на настани кој е вовед во 2001-та е и растурањето на владеачката коалиција, односно излегувањето на Демократска алтернатива од власта. Се смета дека тоа е токму последица на неуспешноста на авантурата Тајван и нарушените односи помеѓу Топурковски и Љупчо Георгиевски. И тоа е еден исто така битен елемент за анализа на македонската демократија и македонскиот парламентаризам, во смисла што таа коалиција во тој момент беше на стаклени нозе. Значи, можеше да се случи и да едноставно се распадне, за да треба да се оди на нови избори или конституирање на нова влада. Меѓутоа се случи еден страшен притисок врз парламентарците да прејдат од Демократска алтернатива, да формираат нова група, односно да останат приврзани до владеачкото мнозинство на ВМРО ДПМНЕ и на тој начин ВМРО фактички ја преживеа таа политичка криза. Дојде до таа промена да службениот дел, оние што останаа со господин Топурковски, пратеници од Демократската алтернатива, да истапат од владата и се поставуваше прашање дали таа влада има мнозинство. Се покажа дека владата има мнозинство и без струјата на Борис Стоименов и она на Топурковски. И беа избрани министри кои ги заменија министрите од Демократската алтернатива и претседателот на Собранието. За жал, во тоа време имаше, значи, силни индикации дека пратеници се купуваа, значи, имаа своја цена само за да опстане коалицијата. Прилепското село Штавица веќе два дена живее со американски каубојци, ловци на уцени, комити од времето на Отоманската империја, даскали и војводи. По снимањето на сцените од Дивиот запад во Штип и околните села, филмската екипа на Прашина, или со работен наслов „Каде ни оди гласот кога веќе не нема“, се всели во Штавица. Новинарите присуствуваа на снимање на две сцени од, како што вели режисерот Милчо Манчевски, уметничката реконструкција на времето од почетокот на векот, кога Македонија била на насловните страници по светот, а низ земјата пустошеле над 200 најразлични банди. Во овој филм има многу пукање, многу крв, се разбира, филмска. Има исто толку крв колку што беше крвав 20-тиот век. По мене, после Илинденското востание и Крушевската република, најдобро нешто што може да и се случи на Македонија, тоа е филмот Прашина на Милчо Манчевски. После 98 година е суштествена смена на политичките актери на сцена. ВМРО со Љупчо доаѓа прв пат во коалиција со ДПА и Џафери и Тачи, една драматична промена, која имаше и позитивни ефекти во економијата пред се. Меѓутоа, која разви една теза за релаксирани меѓуетнички односи, кои можеби они така ги гледаа, можеби тие стварно беа така. Да ве потсетам, ние имавме исклучително добри рапорти за состојбата на малцинските права. Гласно се пласираше тезата дека нема меѓуетнички проблеми во Република Македонија, дека многу се хармонизирани тие односи и нема проблем од тој карактер. Во 2000-та година, особено во текот можеби на првата половина од годината, не се насетуваше ништо што би значело конфликт во Македонија, затоа што, гледано од мој аспект како новинар, политичката ситуација во земјата и тогашната влада како соработуваше. Тоа беше владата на ВМРО-ДПМНЕ, Љупчо Георгиевски и ДПА со Џафери и Тачи. Беше влада која многу ветуваше. Ветуваше во однос на меѓуетничките односи, затоа што тогаш почнаа да се движат работи што до тогаш се нема случувано. Прашањето за високото образование на албанците, поставувањето на првите основи за локалната самоуправа, интенцијата тоа да се спроведува. Самиот однос на коалиционите партнери беше многу солиден, немаше уцени, немаше кавги во коалицијата. Од економска гледна точка, пак, на некој начин имаше одреден, може да се рече, и просперитет, и немаше чувство на дестабилизација во државата. Ние немавме написи, барем јас колку што се сеќавам, во таа смисла на зборот, дека треба нешто револуционерно да се случи во државата, да има толкаво незадоволство и да треба да се случи конфликт. Ништо не навестуваше дека на Македонија ќе се случи конфликтот. 2000-тата година ја затекна Македонија на извесен начин како поделена на зони на влијание, во една, да речам, релативно хармонична ситуација што се однесува на меѓуетнички план, во смисла на некакви релаксирани меѓуетнички односи, со тоа што ВМРО си го гледаше својот дел од политичкиот, па и економскиот бизнис, ДПА си го гледаше својот. Во тој период таа владина коалиција, кога тврдеше дека на највисоко ниво и на најдобро ниво досега во Македонија меѓуетничките односи се добри, ни се случија одредени настани што ги издемантираа. Тоа покажува дека тие во тоа време нема реална проценка на теренот како стојат работите. Они очигледно се затворија во свој круг и во своите кабинети, нивните односи меѓукоалициски стварно беа многу добри и им одеше муабетот, можеа да се договорат за одредени работи, но на теренот очигледно се случуваше сосема нешто друго. 2000-та година е период кога посебен акцент беше ставен врз барање на законска рамка за регулирање на употребата на албанскиот јазик во државата. Високиот претставник на ОПСЕ за малцински права во Македонија, Макс ван дер Штул, дава предлог за формирање на универзитет во Тетово, во кој наставата ќе се изведува на албански, македонски и англиски јазик. Во чест на високиот претставник на ОПСЕ, овој универзитет во Тетово долго време го носеше неофицијалното име Штулов универзитет. Овој зачетник на употребата на албанскиот јазик во високото образование ја отвори долгата јавна дебата: дали Штуловиот универзитет да биде приватен или да биде под државна капа. Што се однесува до високото образование на албанците во Македонија, мислам дека тоа е еден од генераторите, ако не е главен, ама еден од генераторите кој што доведе, за жал, да ни се случи тоа што ни се случи во 2001. Ги влече корењата, сите знаеме, од далечна 94-та година, кога имаше обид да се отвори високообразовна институција, во што албанците тогаш беа спречени во таа намера, дури падна и жртви. За жал, единствената цел беше да можат на својот мајчин јазик да се образуваат. Јас сум од Западна Македонија, од Струга, значи мене да ме праша и тога, одма, не само високо, значи, ќе им се дадат на албанците образование. Зошто? Ти може со образован човек да се разбереш. Со необразован човек не може да се разбереш, тој го зема пиштолот, ти пука за 300 денари. Да. А друго е, дај му школа. Никој да сака да учи, ти да му викаш не можеш да учиш, од оваа перспектива не знам. Нашата елита тога немала визија дека дај му ти школа, образовај го, инкорпорирај го во системот, социјализирај го. И нема да ги имаш тие проблеми. Македонската јавност, односно македонските политички партии тоа време не беа толку свесни и мудри во проценките дека треба да се дозволи такво нешто и да се уважи барањето на албанската заедница. Тоа е што ние немавме идеја. Кутрото ПДП на времето за една педагошка академија протестираше, ние стававме шатори, протестиравме. И кој е епилогот? Епилогот е два универзитети. Сега да им дадеш. Од оваа перспектива, ова сега ви изгледа смешно, а? Но во тоа време тоа се промовираше као губење на македонскиот идентитет, идентитетот на државата, ако албанците учат на албански јазик во терцијарното образование. Тоа влече корени од комунизмот. Тука и таму имаше некои, како ги нарекувавме во тој режим, чесни Албанци, кои беа и на високи позиции номинално, но системски таа етничка заедница објективно беше на маргините. Ако сакате, и по поделбата на ресурсите, и пред 90-та, вие ќе најдете дека некои региони од Македонија се развиваат побрзо, бидејќи добиваат повеќе пари од централниот буџет, отколку, на пример, полошкиот крај, кај што е Тетово и Гостивар. Човековите права се неограничена категорија. Знаете, јас, кога се правата на луѓето во прашање, велат, дадени се вакви права, вакви и така натаму. Самиот факт дека некој на некого му дава права, говори дека некој е во позиција да дава, а некој е во позиција да бара. Значи, правата на луѓето се природна неограничена категорија. Дај Боже да дојдеме во ситуација никој од никого да нема потреба да бара права. Значи, постоја внатрешни причини за конфликт. Ја воопшто не велам, кажувајќи го ова, дека имаа право тие што пукаа во полицијата и во војската, напротив. Мислам дека се, тоа е мојата животна филозофија, ама баш се, мора да се одработи низ институциите и мора да се договориме како луѓе, наместо да пукаме еден во друг и дури потоа да речеме, е, ај сега да разговараме. Значи, не го оправдувам тоа, само ви кажувам, постоеше фрустрација на албанската заедница, која 10 години по комунизмот практично воопшто не беше интегрирана во системот. Статистиката тоа речито го говори. Постоја максимум 2,5% Албанци во целокупната државна администрација. Во тие така наречени сензитивни државни органи, полиција, војска, тајни служби, немаше ни во промили. Се укажуваше на тоа дека нешто се спрема, но никој не сакаше да верува дека нешто се спрема посериозно во Република Македонија. Политичката и меѓуетничката ситуација во северозападна Македонија почна да се влошува. Настаните во Арачиново, Кондово, Кравари и на косовската граница внесоа немир и неспокои меѓу политичарите, а посебно меѓу обичните граѓани. Синоќ околу 22 часот и 30 минути на патот за село Арачиново Скопско, близу фудбалското игралиште на фудбалскиот клуб Шкендија, засега непознати сторители извршиле напад со огнено оружје врз припадници на Министерството за внатрешни работи, кои вршеле контрола на моторни возила во врска со попречување на кривичните дела одземање и кражби на возила на подрачјето на град Скопје. При нападот од сторителите биле употребени три автоматски пушки и еден пиштол, а од истрелите животот го загубиле Ерол Готак, 27 годишен инспектор во ОВР Газибаба, Кирил Петрушевски, 23 годишен полицаец во полициската станица Газибаба и 26 годишниот Ацо Ангеловски, полицаец во полициската станица за безбедност на патниот сообраќај. Ни се случи Арачиново, каде загинаа тројца полицајци. Мотивите иако беа криминални за тоа случување, но очигледно некој многу добро го испланирал тоа да заземе таков тек. Од самиот ден на злосторот постојат тенденции тој да се злоупотреби за поттикнување на меѓуетнички тензии во државата, имајќи предвид дека меѓуетничките односи се еден од најважните фактори за стабилноста на нашата држава. МВР мора да ги расветли мотивите на убиците и тоа да го соопшти јавно, бидејќи една работа е ако се работи за класичен криминален акт, а друго е ако е во прашање убиство од други побуди, на пример, верска нетрпеливост или политички цели. Тогаш во целиот свет тоа се нарекува тероризам. Случајот во Арачиново според мене е класичен криминален акт со дебела криминална позадина, чија генеза допира години наназад во периодот на владењето на Социјалдемократскиот сојуз. Зарем и понатаму ќе дозволиме, колеги пратеници, методот на распитување, на распит да биде со малтретирање? Кога сето тоа може да се направи многу софистицирано. Во тој период, мислам дека премиерот беше уверуван од неговиот коалиционен партнер од албанската страна дека нема ништо да се случи, дека сѐ е во ред, дека се тоа изолирани инциденти. И мислам дека премиерот веруваше во тоа, дека тоа се изолирани инциденти. Иако службите укажуваа на тоа дека се припрема нешто, дека се спрема нешто. Ете, јас сѐ уште не би сакал да давам никаква политичка конотација на инцидентите, меѓутоа сѐ уште длабоко сме убедени дека се работи за криминални спреги. Убиството на тројцата полицајци во Рачиново беше првиот сигнал дека нешто посериозно ќе се случува. Тогаш полицијата интервенираше адекватно, брзо. Имаше одредени апсења, се знаеа сторителите. Мислам дека тоа убиство требаше да биде главниот сигнал во структурите на МВР за преземање на некои посериозни мерки за припремање на полицијата за тоа што претстои. Но сепак, пак тврдам дека некој не сакаше во врвот да верува дека може да дојде до такво нешто, до посериозен конфликт. Убиството во Рачиново е јануари 2000-та година, значи една година е пред нашиот конфликт, и до ден денеска има прилично контроверзни позиции, две сосема спротивни позиции за неговата суштина. Значи, освен што имаме три полицајци убиени на влезот во селото при вршење на редовна полициска патрола, некои луѓе се склони да веруваат дека тоа е практично почетокот на македонскиот конфликт. Значи, јануари 2000-та. Други велат дека е тоа само обид на тогашните параструктури да се накалемат на една акција, значи да се закачат за една акција која од аспект на нивната филозофија во тој период, нивниот концепт, платформа, им вршеше работа. Затоа што е факт дека постои соопштение на тогашната ОНА, кое е издадено многу подоцна од реалниот настан, кој се случи во јануари, ви реков, во кој се вели: „Ова е наше дело, ние ја преземаме одговорноста заради тие и тие причини.“ Мој впечаток е дека, но за тоа треба дополнително истражување, не можам да бидам до крај сигурен, мислам дека тоа не е почетокот на војната во Македонија. Мислам дека тогашната ОНА само умешно го искористи тој настан за да го најави своето присуство и на овој простор. Следеше Осломеј, после Осломеј следеше гранатирање на полициска станица исто во Теарце, во Тетовско, што значи дека интензитетот постојано растеше. Јас се сеќавам дека 2000-та година бев поканета во Маршал центарот во Германија, во Гармиш-Партенкирхен, заедно со Ветон Сурои, да зборуваме за перспективата на Македонија Косово. Додека Ветон Сурои беше благодарен на НАТО силите за интервенцијата и спасување на многу животи, јас во мај 2000-та година јавно кажав: „До година, кога ќе ме поканите на вашиве средби, јас нема да можам да дојдам затоа што во мојата држава ќе има војна.“ После само неколку месеци, моите колеги кои беа присутни таму ми се јавуваа на телефон да ме прашаат: „Како можеше да знаеш?“ Јасно, два и два се четири, мислам, сите елементи беа веќе на сцената. Зачестија инцидентите на границата со Косово. При извршувањето на редовните обврски во рамките на граничното обезбедување, граничната патрола од караулата Долно Блаце во 14:30 часот, на оддалеченост од 1 километар североисточно од караулата, во длабочина од 50 метри на наша територија, забележала двајца илегални преминувачи. На предупредувањето да застанат, тие веднаш се повлекле на територијата на Косово сред Југославија, а граничната патрола, според постапките на граничното обезбедување, поставила заседа. По половина час на местото на настанот е испратена нова гранична патрола во состав од четири професионални војници. По извесно време врз неа е отворен оган од снајперско огнено оружје, при што двајца војници се ранети. Состојбата во државата сосема нормална, но овдека очигледно станува збор за голема пречка во однос на армијата на Република Македонија, која им ги отежнува шверцот и бизнис интересите на одредени групации кои сакаат да постигнуваат големи профити. Меѓутоа, жалосно е тоа што, а и за нас е прилично непријатно што се употребуваат крајно ригорозни методи. Методи кои не можат по ниедна друга основа да бидат квалификувани освен како терористички зафат. Се случи да четворица македонски војници бидат киднапирани, граничари, бидат киднапирани од сили во Косово, значи од оние паравоени формации УЧК, кои потоа влегоа во преговори со Македонското министерство за одбрана, кое преговараше за ослободување на тие војници. Се покажа дека е Македонија порозна држава, дека фактички на границата можат да ви влезат паравоени формации кои потоа преговараат како некој фактор со Министерството за одбрана. И сето тоа покажа една ровита ситуација, една јасна слабост на државата. Мојата теза е дека регионалната динамика од Косово и од Јужна Србија беше посилна отколку внатрешната динамика во Македонија. Јас често знам да кажам дека и да беше идеална меѓуетничката ситуација внатре во Македонија, а не беше, и да беше идеална, повторно регионалната динамика после туку што завршен косовски конфликт, пошто туку што завршен конфликт во Прешевската долина, кој каде што исто имаше меѓународна заедница и еден вид на мировен договор меѓу српската држава и тие бунтовници на југот на Србија, повторно ќе имаше обиди од некои од нив да го пренесат тоа насилство и преку граница. И тоа се случи. Значи, во првите 2 до 3 месеци од македонскиот конфликт, ние имаме доминантен број на борци од таа структура кои доаѓаат од преку граница. И после одредени акции се враќаат пак преку граница назад. На почетокот немаше организирано луѓе од страна или ова, значи беа локални луѓе, но од денешен аспект мене ми е јасно дека тоа албанскиот фактор во тој момент го нема смислено. Значи тоа се, сигурен сум дека се одредени странски служби кои им одговараше да се направи криза во Македонија, манипулирајќи ги албанците, одредена група на кај албанците, значи, тоа беше една помала група која покасно премина во организирани формации која излезе со политички барања и ред други работи. Мислам дека главна цел на почетокот беше да се предизвика криза. Мислам дека иницијатори за сето тоа или заслуга што ни се случуваше имаат многу странски служби, очигледно од соседните земји. Причината мислам дека беше Косово. Албанскиот фактор мислам дека сега разбра зошто беа изманипулирани. Тогаш се пролонгираше скоро за 10 години признавањето на Косово и на некои други работи што се случува од денешен аспект. Самиот инцидент, самиот вооружен конфликт во Македонија допринесе на штета на албанците. Дури и самите албанци се оградуваа од одредени групи и така натаму. И имавме една парадоксална состојба. Ние нормално си живееме и со албанци, македонци, така си комуницираме. На друга страна има некои таму луѓе што се собрале во некои групи и пукаат на армијата или на полицијата и поставуваат некои мини таму, дигаат во воздух, овај, возила и така натаму, што е многу неубава работа. Значи, тоа сега се поставува прашање, тие луѓе во тие групи за чии цели и за чии интереси работеле. Да не се случеше инцидентот во Македонија, Косово ќе беше многу, многу порано признаето како република. Јасно е што сакам да кажам. 2000-та го најави новиот милениум. Тоа беше година на големи очекувања и уште поголеми надежи. Македонскиот народ се надеваше на мирен живот и просперитетна иднина, но 2000-тата ги навести бурните случувања што допрва следуваа.